Дали криминалците се побрзи од полицијата? Точно една година од убиството на Мартин Јанушев, убиецот се уште на слобода. Министерот Спасовски вели дека истрагата околу овој случај е завршена, меѓутоа сторителот на свирепото убиство е на слобода бидејќи е во бегство и е недостапен за органите. Во однос на тоа убиство, тоа е расчистено и се знае и е познат убиецот. Тоа е во бегство и се уште не може да се дојде до податок каде се наоѓа за да може да биде испорачен. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ обвинуваат дека власта го штити убиецот на Мартин Јанушев и прашуваат каде се оние кои протестираа за убиството на Мартин Нешковски, кој беше расветлено за 48 часа. Зошто и кој го покрива убиецот цела година? Дали заради информациите за поврзаност со агенцијата за обезбедување, која беше под директна контрола на криминалниот картел на власт? Зошто молчат невладините кои се креваа на протести и кога убиства се расчистуваа за 48 часа, а во рокот 8 месеци имаше и правосилни пресуди? Ова не е единствен случај на истражните органи осмичените да им бегаат со месеци па и со години. Убиствата остават нерасчистени, а убиците на слобода. Како причина за тоа министерот вели дека во зависност од слушајте, полицијата некогаш има побрза или поспора реакција. Според сите процедури кои што се по рамките на Министерството за внатрешни работи се водат истрагите, зависно од случаите имаме побрза и задоцната реакција, меѓутоа како и да е, мораме да бидеме посветени максимално во расчистување на сите вакви случаи. Освен на Јанушев, не е фатен убиецот нито на Дилавер Бојко, Никола Саздовски, нема информации за сторителите на убиството на Рузвелтова, а не се откриени сторителите нито на нападите во Чајрот пред скоро две години.